И добро дојдовте повторно на каналот кај Bad Teacher Crypto. Како што можеме да видиме, имаме поместување на цените дури и под нивоата кои што веќе ги очекуваме, но нешто што мислам дека се случува на пазарот е дека големите институции тие форсираат продавање, форсираат ликвидации на леврач и го форсираат сентиментот да колабира затоа што веќе се на пазар. Веќе влегува на пазарот и нема назад. И веќе зборувавме малку поодамна дури и на конференцијата во Минхен дека овие институции ќе се обидат да ви ги украдат торбите кои што ги поседувате од оваа технологија. Тие сакаат да излезат на пазарот и да се тргнете од нивниот пазар, да немате ниту мала количина на биткоин, камоли алткоини, не сакаате никој на овој пазар, освен самите нив. Причината многу едноставна, сакаат да контролираат се што е во светот, па дури и ова, и во моментот тие се однесуваат буквално како предатори кои што ги крадат вашите торби. Ајде да погледнеме денеска што всушност гледаме моментално на пазарот и моментално се наоѓаме во зоната каде што сме препродадени, и тоа повеќе од времето кога имавме Black Swan настан COVID. Погледнете, моментално сме на 31,47. Што се случило подоцна? Погледнете го овој скок. Дали тоа ќе биде случајот моментално? Едноставно не знаеме веќе, затоа што веќе ги надминуваме некои од оние граници кои што ги очекуваме за да го очекуваме ваквото движење, но како што гледаме во COVID, всушност не сме имале никаква граница и го уништило сентиментот до крајот за подоцна. Да го видиме ова и се придвижуваме на проекциите од оној bear market кој што всушност и го очекувавме, кој што беше и главната идеја на овој канал, а тоа ќе го провериме и подоцна во графиконите. Доколку продолжиме, погледнете, еве го она што на некој начин би можело да се случи, но веќе искрено не верувам во овој случај. Доколку се случи, ова ќе биде секој неверојатно. Прво ги следиме тренд линиите, а подоцна зборуваме за тоа што би можеле да очекуваме. Сега за сега имаме веројатно extended fifth wave, што би не донело да ова биде бранот А или пак да биде бранот С, кој што ќе го ресетира сентиментот моментално, а тоа ќе го покажеме подоцна на графиконите и детално ќе го објасниме. И моментално имаме овој индикатор каде што цената на биткоин никогаш не поминала под она која што била за купање на биткоин. Моментално таа цена е околу 58.000, а тоа е всушност и нашата зона за bear market, кој што потенцијално го гледаме. А акумулацијата секогаш била многу добра под 100 неделниот подвижен просек, како што видите, веќе пробивме тука и ова е одлична зона за акумулација на биткоин. Моментално дали ќе добиеме акумулацијска зона и да се придвижиме нагоре, ќе видиме подоцна. А Ethereum, погледнете, ова се всушност Google Trends, кои што се на едно од пониските нивоа, RSI, кој што е на максимално скоро ниво, и дали ќе имаме уште поголем пат тука, како што очекуваат некои аналитичари, и подоцна да го видиме. Ова движење, верувате, доколку се случи ова, сентиментот ќе биде тотално уништен и не верувам дека некој тука би бил заинтересиран за крипто од поновите инвеститори. Она што всушност и го предпоставуваат некои аналитичари, погледнете. Ова се фазите кои што всушност се движеле низ Ethereum во претходните години. Ја имаме фазата 1 од 2013 до 2021 година, од фазата 2 2022-2026 година, каде што ги имаме тие корекции и моментално имаме ABC корекција која што би можела да се придвижи до, не верували или не, $900, доколку тоа е случајот. Ова ќе биде огромен колапс на сите алткоини и на Ethereum. Доколку продолжи овој пат,
и нешто што би можело да се случува во следните години кога ќе имаме огромно принтење на пари. Погледнете, имаме огромна цена, што значи дека овие фази многу подоцна ќе се испостава дека биле одлична цена за акумулација. Дали тоа ќе биде случајот, ќе оставиме да видиме. А нешто што го гледаме во дневните циклуси, моментално имаме 75 ден, денеска е 76 ден од формирање на циклусот, кој што е еден од најдолгите циклуси. Преходно сме имале 3 по 75, не верувам дека сме имале по 76. Ова е, верувам, првиот пат да имаме 76 дена од циклусот. Веројатно, ова е оној продолжен себран со максимално уништување на сентиментот. Доколку ги погледаме алткоините, секогаш сме поминувале 662 дена од фазата на акумулација. Моментално имаме 650 дена, ова е објавено на 1 февруар, што значи дека имаме околу 655 дена од тука од прилика и моментално се ближиме кон оваа алткоин сезона. Доколку ова е точно, а оние што поседуваат сет, погледнете. Ова се едни од најниските нивоа кои што биле видени сега за FED и верувам дека ова е одлична цена за акумулација за оно што следува. Дури гледам дека некои очекуваат пат можеби повторно враќање до она што го имавме на цената од 0,1. Дали тоа ќе биде случајот, ќе останеме да видиме, а ќе преминеме прво на биткоин да видиме што всушност се случува со биткоин. И со гледање на графиконот, моментално ми се јави некоја слика која што би можела да биде, например, ABC корекција, каде што овој бил последниот пети бран од овој циклус, а ова е ABC корекција, или пак ова е всушност корекцијата BC. Повторно да имаме пат. Не можеме да го знаеме моментално, бидејќи немаме никакво придвижување над овие тренд линии, затоа што доколку тоа е случајот, моментално се придвижуваме до таа зона тука. Погледне, оваа зона би требала да биде отпор за овој C-бран, доколку имаме исто така проложен бран, би можеле да видиме 1,678, а тоа е 58.000, каде што верувам дека тука сентиментот ќе биде многу уништен. И доколку тоа е случајот, моментално ги имаме овие зони маркирани кои што верувам дека ќе бидат и нашиот bear market. Моментално за подоцна да видиме, можеби повторно фаза на акумулација тука. И кажавме неколку пати дека доколку не им се допаѓа цената на институциите, тие можат слободно да ја вратат таа цена со предизвикување на стравот и бидејќи тие всушност влегуваат тука некаде, слободно можат да почнат да продаваат, како што гледаме моментално, и повторно да ја придвижат таа цена надолу. Доколку погледнеме Етериум на овој графикон, погледнете, сме имале повторен пат, повторно пробивање на ова дно, кое што некој од нив веруваат дека зоната во која што би требало да се придвижиме ќе биде околу $900. Доколку тоа се случи, ќе биде огромен колапс на пазарот. Погледнете, Етериум моментално е на ова ниво кое што моментално ни покажува дека е ова bearish sentiment. Како што кажа, четвртите бранови се многу макотрпни и многу долги. Доколку погледнеме S&P 500, веројатно го формираме врвот. За S&P 500 тука, секогаш кога формиравме нови врвови, ја поместуваме оваа тренд линија, ќе ја поместиме повторно, бидејќи тука имаме нов врв, но што се случува сега, имаме веројатно ова многу наликува на дистрибуција од овој тип кој што го гледаме тука моментално.
а сме го виделе и во 2021 година. Доколку тоа е случајот, ќе имаме огромни поместувања на пазарот, ќе ги погледнеме и другите индекси погледнете. Ова моментално изгледа на класична дистрибуција. Исто така имавме некој си нов all-time high, можеби ова е Dow Jones ни напредува многу подобро од останатите индекси. Доколку моментално погледнеме сега за златото, имаме формирање на ова е веројатно си half cycle low, доколку измериме да half cycle low придржување на цената, имаме шема каде што ги сфрламе сите од пазарот и повторно се придржуваме. Во оваа зона дали ќе паднеме? Повторно во оваа зона моментално погледнете, се движиме по ова тренд линија, ќе преместиме оваа тренд линија бидејќи цената не ја пробила, се враќа надолу и ова може да биде нешто вака, можеби во десекало ресетирање сентиментот и ова да биде само почетокот на она што го очекуваме. И тоа е тоа од прилика кое што сакав да ви презентирам. Се гледаме во следното видео. Поздрави, чао, чао. Crazy, it's a digital game. Lost my wallet and forgot my name. Up and down like a kangaroo. Who knew my money could just vanish too? Mining dreams with a pickaxe app. Electric bill gave my wallet a slap.